Ви благодарам, председателе. Почитувана председателка, професор доктор Гурдана Силјановска-Давкова, почитуван евроамбасадор, почитуван министар, почитувано председателство на комисиите, ценети гости, почитувани колеги и колешки пратеници, почитувани медиуми. Никогаш е добро дури на ваква тема за извештајот на Европската комисија да имаме и подинамична дебата, но се разбира дека најверојатно и сите како пратеници ќе треба повеќе да вложиме во однос на квалитетот на дебатата. Јас се обидам да бидам малку пократка во интерес на времето, како и останатите колеги од пратеничките групи да можат да го адресираат ова прашање и ќе се држам исклучиво до неколку теми. Тоа е прва компаративната анализа на парламентарниот институт. Зошто одлучувам да ја користам компаративната анализа? Заради тоа што сметам дека и во изминатиот период на овие 10 дена како беше објавен извештајот, за жал се соочивме со можеби нецелосни или дури би рекла на ниво на лажни вести информации кои што произлегуваат, односно не произлегуваат од извештајот, беа пласирани во јавниот простор од страна на одредени чинители или политички субјекти и чинам дека токму ако веќе Европската унија вложува во земјата и во институциите да се избориме со дезинформација и лажни вести, ние како политички субјекти имаме поголема одговорност ова прашање на вистина посериозно да го адресираме. Ќе се осврнам накратко на делот на надворешната и безбедносната политика, односно надворешните односи и се разбира она што е темелот на процесот, а тоа е темелите како кластер со кој што започнува и завршува процесот на Европска унија. Ќе почнам со ред со тоа што и дури денеска на седницата не во целост беа презентирани, би рекла, извештаите, односно компаративниот преглед на оценките и чинам дека е значајно за јавноста да ги разбереме овие два сегмента. Имено, извештајот испраќа порака во однос на подготвеноста на земјата по поглавја и оценка по однос на напредокот по поглавја. Тие се два различни параметри или методолошки пристапи кои што ги користиме. Во однос на подготвеноста, тоа е она што и колегата Антонио Милошовски го презентираше, ние бележиме тренд на пораст и тоа е охрабрувачки заради тоа што говори за институционалната пред се подготвеност на земјата и токму во овој извештај, во делот на подготвеноста по поглавја во извештаите, имаме тренд на раст. Имено највисоката оцена е токму оваа година со 3,11, започнува со следењето во 2015 со 2,97. Во однос на тоа што најмногу може се говореше во јавноста, тоа е оценката по однос на напредокот по поглавја и со кој што ние овде како следиме напредокот заедно со парламентарниот институт почнувајќи од 2009 и правиме компаративна анализа на сите извештаи во однос на напредокот по поглавјата. Тоа е овој графикон кој што вели вака, дека оваа година имаме еден охрабрувачки благ раст, а тоа е 1,55. За жал, двете најлоши последователни оцени ги имаме добиено во 2023-2024 година. Ќе се сетите и во еден од тие извештаи имавме за жал и уназадување во делот со борбата со корупцијата. Она што се разбира е дека највисоката оцена ја имаме добиена како земја е впрочем кога ја добиваме визната либерализација, а тоа е во 2011 година и чинам дека кога презентираме одредени оцени добро е да се послужиме со јасни методолошки пристапи и компаративни анализи. Во делот на она што значи надворешни односи или надворешна и безбедносна политика, чинам дека е важно и ова прашање да го адресираме заради тоа што е многу детално адресирано и во самиот извештај. Ќе се присетите во изминатата година за жал од одредени политички субјекти, често можеби се сакаше да се создаде, би рекла, една колективна паника дека можеби земјата го напушта принципот на целосна усогласеност. Овој пат токму со овој извештај повторно се потврдува дека
владата и еве можеби тоа е и одговор на претходната загриженост на претседателот во делот на било каков евроскептицизам, имено дека владата во целост останува посветена и усогласена со надворишната и безбедносна политика. За прв пат се споменува и се охрабрува подпишувањето на договорот за безбедност и стабилност на земјата, пристапувањето кон СЕПА. Меѓутоа, она што можеби интересно и треба да се следи е дека покрај тоа што се оценува добрата регионална соработка со земјите од регионот, со исклучок се разбира на нашиот источен сосед, истовремено се анализира и нашата соработка со земјите кои што пристапуваат и се во процесот, како што е Украина, Молдавија и Грузија. Стигнувам до кластерот темели, кој што очигледно е најголемиот предизвик со кој што се соочуваме целиот изминат процес. Значи, доколку извештајот го следи континуитетот на реформите од 2009 заклучно со оваа година, ако во некој од кластерите, односно поглавјата, треба многу посериозно да се позанимаваме со работа, тогаш е токму темелите, владењето на правото, реформата во правосудството и борбата со корупцијата. И верувајте дека во овој дел не треба да имаме било каква поделба како политички субјекти, заради тоа што темелите се, впрочем, почетокот и завршувањето на процесот. Се почнува и се завршува со токму овој кластер и тука е многу повеќе потребно национален консензус и разбирање. Потребно е се разбира и тука се обврзуваме како парламентарно мнозинство и како собрание, заедно во соработка со владата и надлежните институции, да ги пресимаме или да ги адресираме овие прашања, дел од нив и заклучно до декември. Например, во извештајот се споменуваат, се повторуваат голем дел од препораките со години во целиот овој процес, како што е, например, законот за парнична постапка. Во последно време нормално не се споменува кривичниот закон, кој што за жал претходно беше усвоен во скратена постапка со европско знаменце. Се повторува дека законодавството треба да го согласиме со препораките од Венецијанската комисија, со ОПСИ и ОДХР. Меѓутоа истовремено се споменуваат и препораките од ГРЕКО. Ова имаме обврска ние како собрание и заедно со надлежните институции од извршната власт да ги адресираме. Меѓутоа, доколку извештајот се прочита многу внимателно, тој дава јасни препораки и впрочем за независната судска власт, односно што тие би требале да превземат во насока на подобрување на нивната работа и транспарентност. Внимавајте, овој пат не е само испитувањето на јавното мислење, овој пат и во самиот извештај се констатира ниската доверба во судската власт. Значи, извештајот на Европската комисија го констатира тоа и давал јасни препораки како треба да се продолжи, особено во делот на поголема транспарентност во изборот и назначувањето на судиите, или пак во делот на ефикасноста и адресирањето на процесирањето на предметите кои што имаат сомнежи за висок степен на корупција. Завршувам тука, на самиот крај, се разбира полноправното членство останува наш врвен приоритет и тоа заради тоа што силно веруваме дека преку имплементација на реформите дома, пред се тука за граѓаните, за бизнис заедницата, за академијата, ние ќе успееме да го подобриме квалитетот на животот, меѓутоа кога веќе вие имате значителен исчекор во подобрувањето и имплементацијата на реформите, се разбира дека истото ќе се рефлектира и на нашиот евроинтегративен пат. Ви благодарам на вниманието.